ги осудуваме сите оние политички фактори кои што сакаат да создадат непремослив јас на поделеност на македонскиот народ. Најостро го осудуваме политичкото и физичкото насилство кое што е евидентно во македонскиот парламент. Ова се моменти во кои на сите граѓани на Република Македонија им е потребно заедништво и сплотеност повеќе од било кога. Апелираме на разум, толеранција и висок граѓански капацитет на практикување на демократските вредности во нашата држава, како од политичарите, така и од сите граѓани. Меѓусебна омраза и конфронтации никому добро нема да донесат. На нас, граѓаните на Делчево и Македонија, ни се потребни функционални институции согласно уставните и законските услови дефинирани во правната и обштествена легислатива во државата. Оваа криза премногу трае и незино продлабочување само ќе ја направи ситуацијата полоша.